Добре на нашите гости от Стопанската комора на Република Македония и от представниците на Регионалната комора на Република Македония. Денес имаме особена чест и задоволство да подпишем една договор за соработка со Комората на Република Македония во насока на продолбочување на нашите врски со Комората и во делот на образованието и, да кажем, прилагодувањето на нашето образование кон бизнесот и стопанството, она што го прави Стопанската комора. Искажавме задоволство од двете страни дека понатаму ќе се движиме во оваа насока на тоа да ги користиме услугите на комората во делот на рибното мислење, она што треба да се мени во нашите образовни курикулуми, да биде поприлагодливи во делот на стопанство и на бизнисот, да можат нашите студенти побрзо да наоѓаат работа и во секој случај они бидејќи се асоцијација која се занимава со стопанство и со бизнисот, е добродојден на универзитетот бидејќи ние креираме кадри за нив и мислам дека ова е изворена прилика за да се изгаже на голема да кажеме доза на соработка која во основа е важна и понатаму да се развива. Со законот за високо образование сите студенти имаат обврска едномесечна пракса за време на летото, што значи дека сите студенти се упатени во компаниите и во јавниот и општествениот сектор. Нашиот центар за кариера тоа го прави во континуитет секоја година. Во текот на јуни месец издаваат упатници до сите бизнис, да кажеме, заедници, обшествени заедници, фирми, компании, каде што одат наши студенти по едномесечна пракса и слободно може да ви кажам дека таа бројка изнесува на секоја годишна преку 4000 студенти кои одат на пракса. Подпишувањето на денешниот меморандум за соработка помеѓу Регионалната комора со седиште во Штип и Универзитетот Гоце Делчев е чекор напред во унапредување на соработката меѓу образованието и бизнисот, а во насока на создавање на кадри во согласност со потребите на бизнисот. Тоа е една од клучните приоритети и активности кои што Стопанската комора на Македонија преку своите регионални комори ги афирмира во овој период во насока на создавање на наставни програми и планови во согласност со потребите на бизнисот и тоа е активност која што е од особено значење за сите обштествени ченители и за државата воопшто и заради тоа во насока на подобрување на состојбите ние интензивно во наредниот период ќе работиме на овој план. Прво голема чест и благодарност до ректорот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип кој што ја прифати нашата иницијатива за подпишување на овој меморандум за соработка помеѓу Регионалната комора во седиште во Штип и Универзитетот Гоце Делчев. Би сакал да изразам за задоволство од истото и се надевам дека како Регионална комора со седиште во Штип ќе ги анимираме нашите членови да што побрзо излезат со анализа на потребите кадри кои потребните кадри или спецификации на кадри кои што треба да се дообразуваат или кои што треба програми кои што ќе треба Универзитетот Гоце Делчев да ги воведе во нивните курикулуми. Од она што нашите членови го имат искажано, студентите кои што завршуваат на Универзитетот Гоце Делчев во Штип се со солидни познавања од она што можеме да го слушнеме. Меѓутоа, сепак за посериозни кадри треба време и мислам дека сето тоа ќе со посебна иницијатива и на самите бизнисмени тие кадри може да се издигнат во чинители на двигатели на бизнисот во регионот.